Зголемувањето на цените ќе предизвика проблем во реализација на проектите за заштита на недвижното културно наследство, вели директорот на Националната установа Завод и музеј Охрид. Објавени првите огласи од оперативниот план за вработување. Од денес може да се аплицира за мерките самовработување, практикантство и вработување и раст на правни субјекти. Се чистеше отпадот на плажите Сараиште, Грашница, Канео, Кеот, како и од реката Сушица. Подигнати се поголеми количини тешко разградлив расфрлен комунален отпад, трска, а отстранета е и дивата вегетација. На пригоден начин Општина Охрид во четврток ќе го одбележи јубилеот 120 години од смртта на Методи Патчев. Времето утре сончево и потопло, температура во интервал од 4 до 17 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.